Со која вакцина моментално се вакцинираат присутните тука во вакциналниот пункт во Букурешт? Така, сега имаме вакцинации со AstraZeneca, први вакцини и ревакцини. Во земјава се пристигнати вакцините од Синовак, дали во овој вакцинален пункт започнато е вакцинирање со овие вакцини? Не, се уште ги немаме добиено вакцините на Синовак. За сега за лихите ни се до сабота. Имаме закажано за први дози пациенти над 60 години, кои што веројатно ќе се вакцинираат со AstraZeneca, а од понеделник, од идната недела, ќе добиеме дополнителни упатства за работа од Министерство за здравство. Имате ли контакт со Министерството? Знаете ли зошто се уште не се пристигнати во пунктот? Значи, таа организација е на нив, ние моментално работиме како што добиваме упатства на неделно ниво, некогаш и на дневно ниво ги добиваме упатствата и работиме според тоа. Денес пријавените и тие што доаѓаат тековно, пациентите се вакцинираат со Pfizer вакцината. Се врши вакцинација на прва доза, што имаат регуларен термин, и втора доза, која што веќе е примена предходната доза и имаат упат за дојдат на денешен ден, или пак по некои доколку се болни, нешто каде што има одложување на терминот, доаѓаат сепак денешниот ден и си ја примаат и втората доза. Сега го се врши и со Pfizer вакцинација на луѓе кои што се вакцинирани во странски држави и тука доаѓаат, веќе втората доза може да ја примат и на овој пункт. Што е со Синовак вакцините кои што пристигнаа во Македонија, меѓутоа се уште ги нема на вакциналните пунктови? Дали ги има кај вас? Ги има тука, моментално се лоцирани пазари во фрижидерите. Меѓутоа со вакцинација со нив ќе се почне најверојатно четврток или петок. Се уште немаме конкретна информација од министерството, меѓутоа ќе биде утекот на деновиве ќе се почне со вакцинација со Синовак вакцините. Има ли такви кои што откако ќе слушнат со која вакцина ќе бидат вакцинирани се предомислуваат и не сакаат да бидат вакцинирани? Апсолутно, да, има. Има и тоа различна популација, различно бара, различни групи на граѓани различно сакаат, така да некои сакаат Pfizer преферираат, некои преферираат друг тип на вакцина. Некои со медицинска индикација, пошто нели секоја вакцина не може за секоја особа да се даде, особено за некои кои што имаат заболувања кои што се контраиндицирани во однос на одредена вакцина. Или пак кај бремени жени, кај дојлки, секако Pfizer е препорачлива за нив. Така да секако се прави кратка анамнеза, кратка дискусија со пациентот, што може да прими, што имаме ние во моментот и дали тоа што он треба да го прими, а го немаме во моментот, ќе му кажеме кога, каде да се обрати за да биде услужен, за да си ја прими вакцината секако.